Лиценцата за продажба на алкохолни пијалаци само еднаш да се издава, да се укине на доместок од 0,05% од вкупниот промет кој треба да го плаќаат само супермаркетите и забраната за продажба на алкохолни пијалаци по 19 часот да се пролонгира за 21 се барањата на Здружението за трговија. Ова произлезе по најновите законски измени каде е наведено дека собствениците на мали дукани ќе мораат да издвојуваат 5000 денари на секој две години за да добијат лиценца за продажба на алкохол. Ова ќе се одесва за оние што имаат до 3 дукани. Ако пак собственикот има ланец од повеќе од 3 супермаркети, секој две години ќе треба да издвојува по 15.000 денари за секој супермаркет и плюс 0,05% од вкупниот промет остварен во претходната година. Станува збор за вкупен промет, не вкупниот промет од алкохол, што е малку нелогично и е на некој начин и против секоја логика. Имајќи го во предвид фактот дека законската обврска представува огромен финансиски товар за компаниите, особено за големите ланци на супермаркети, Здружението за трговија при Стопанската комора на Македонија предлага да се изменат одредбите, односно да се избришат комплетно одредбите од член 23 став 8 алинеја 2 од Законот за трговија, односно за продолжување на лиценците сите трговци без разлика на бројот на продажни објекти да платат надомест од 5000 денари за секој продажен објект. Владежните лица од најголемите маркети во државава ќе предложат измена на одредбите со цел и нивниот доместок да изнесува 5000 денари за секој продажен објект, бидејќи новите измени во законот представуваат преголем финансиски товар за компаниите. Елизабета Ицева, член на Сдружението и представник на Синџирот маркети Веро, изјави дека супермаркетите годишно за лиценца ќе треба да издвојуваат по околу 40.000 евра според измените во законот, што воопшто не е поволно. Со оваа мерка се погодени, по мене, негде околу 4 најголеми ланци на супермаркети во државата, значи Веро, Рамстор, Тинекс и Тедико. Јас не знам некој друг ланец кој има повеќе од 3, можда Мај Маркет, Скопски пазар. И сега зависи колку е прометот минатата година. Сега јас не би можела да кажам за секоја компанија посебно, за мојата компанија каде што јас работам, ова е огромна давачка. Споредени, значи податоците од ланската година според централниот регистар што излегува, Веро би требало да плати некаде околу 40.000 евра само по овој осмо. Според комората нелогично е да се издаваат лиценци секоја втора година, зашто ако трговецот еднаш ги исполнил потребните технички услови, нема потреба повторно тоа да го докажува.